Па добро, овој, сме задоволни и сметаме дека борбата тек престои. Оптимисти сме и сметаме дека поголем процент од тоа што го бараме го добивме. И се надевам дека на 24 април народот ќе свати со каква криминална власт си има работа и гласот ќе го даде за Социјалдемократскиот сојуз. Сега сме радосни, весели и ќути. Дали ќе продолжите со кампување, што ќе се случува на тој план? Па добро, сметам дека тоа нашата централна власт веќе размислува што, меѓутоа се нема сѐ уште изјаснето, така да очекуваме да кажат дека целта овој камп си ја постигна и треба да се крене. Лично не сум задоволен од постигнатиот договор, меѓутоа борбата продолжува. Оставката на цела оваа криминогена структура на луѓе треба да се поднесе што е можно побрзо. Очекувањата, моите лични очекувања се пред декември оставка на цела влада, воспоставување на техничка влада и припрема за организирање на фер и слободни избори. Ова што го правеше опозицијата, тоа е стварно жалосно, трагедија. Што се потпиша договорот, тоа за сите граѓани на Македонија ќе биде успешно. А изборите ќе покажат за кого е народот. Планирате да го напуштите кампов, уште ќе останете тука? Па тоа ќе видиме, зависи од Општинскиот централен комитет. Затоа што ако ние го напуштиме кампот овдека, како што се тие, ние имаме доверба у нив, ние може ќе останеме овдека. Добро тој ги дуби, зајко комуњарко.